Утре започнува изградбата на нов мост на река Отиња, паралелно до сегашниот помеѓу гимназијата Славчо Стојменски и хотел Оаза во Штип. Во исто време ќе започне изградбата и на конзули во делот од коритото на Отиња, од црквата Свети Никола до споменатиот мост кај хотелот Оаза. Инвестицијата за овој проект е 350.000 евра и тоа се пари обезбедени од буџетот на општина Штип. Велат од општината. Од друга страна, новиот мост ќе овозможи двонасочно движење на возилата, што ќе обезбеди побрз и непречен сообраќаен протек. Со изградбата на новиот мост до веќе постоечкиот мост, кој што ќе има функција на двонасочен мост, се предвидува протокот на возила да се зголеми на овој дел од градот, со тоа што ќе дојде до кратење на движење, на релациите на движење околу реката Отиња, а исто така се предвидува да се намали и густината на сообраќајот во врвните часови, односно во утринските и во попладневните часови, кога имаме зголем број на возила кои што се движат токму на оваа делница овде. По завршувањето на овој дел веќе се прави проект за конзулно проширување на истата улица од хотел Оаза до познатиот Камен мост.